Ви благодарам, председателе. Вака, значи, генерално точка А, веројатно ќе помине како што поминува и претходните пати на седниците. Како поминува? Не поминува со тоа што двете главни советнички групи во овој совет се неконструктивни по ова прашање просто. И сега кога имаме од седница за седница вака битна точка и вакво исто повторување на однесувањето на овие советнички групи, кои на почетокот изразија своји негодувања со начинот на кој што ова ќе се спроведува нели набавката на автобусите и сите тие поврзани работи, но како што поминува времето, едноставно овој аргумент ако поминувал првично кога сме ја доставиле оваа одлука, кога веќе емоциите имаат спласнато и кога доаѓаме трети, четврти пат да ја носиме оваа одлука, можеби во интерес на граѓаните, јас би ги повикал овие советнички групи повторно да излезат овде и да ни кажат каде е проблемот, затоа што проблемот кој што вие до сега го воочувате, мене ми делува дека тоа се ингеренции на градоначалничката, која едноставно ние одлуката треба да ја изгласаме и потоа градската власт да ја спроведе оваа одлука и се поврзано со неа. Зошто го почнувам ова вака? Затоа што едноставно дојдени сме во момент каде што советниците очигледно се неми на потребите на луѓето, очигледно немаат допирна точка со што значи јавниот превоз во Скопје, очигледно дека не се заинтересирани со голготата просто на нашите граѓани кога станува збор за превозот. И затоа пак ги охрабрувам да дојдат и да кажат што е побитно од тоа конечно да се реши ова социјално прашање во Скопје. Дури мене ми е бесполезно десети пат да излагам и да збориме како постои централизација на економските активности во градот, како сите институции се во централното градско подрачје и сета таа економска активност која е централизирана предпоставува дека треба да има превоз на работниците, на вработените во администрацијата и се понатаму. И сега, значи, ако забележиме дека јавниот превоз е од круцијално значење, значи ако не е функционален, нема да бидат функционални многу работи. Јас гледам тенденција кога се збори за јавниот превоз во овој совет, стално се спомнуваат средношколците како тие да се единствена група, како децата единствено дека се возат. Не е така. Нашите граѓани зависат од овој јавен превоз. И во овој момент, со овој капацитет, едноставно не може да се постигне да се испорача една вистинска квалитетна услуга. И ако ги земеме сите овие компоненти ако ги земеме предвид сите овие компоненти, ве молам оваа дискусија повторно да се вклучат најголемите две советнички групи, да ни кажат зошто не поддржуваат решавање на ова прашање за граѓаните. Јас ова го поставувам првично како човек од Скопје, па потоа како избран представник на граѓаните и двата овие епитети кои јас во себе ги содржам не ми дозволуваат едноставно ова да помине пак на ист начин. Значи, што е ова? Се прераснува во политичка традиција негласање на нова одлука. Така да ве молам, повторно, излезете овде и дадете ги вашите аргументи, затоа што во спротивно очигледно е веќе дека наменски работите против интересот на граѓаните. Тоа е впечатокот. Ви благодарам.